Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, големата и значајна одлука на германскиот Бундестаг за подршка на членството во Европската Унија и признание за македонскиот јазик, идентитет, култура и посебност потврди неколку разлики. Од една страна, резолуцијата на Бундестагот потврди дека вистинските државнички политики на СДСМ и Ковачевски даваат резултат. Благодарение на овие државнички политики на СДСМ имаме силна меѓународна подршка за членството во ЕУ и признаен македонски јазик, идентитет, посебност и култура. Лагите на ДПМН и Левица за наводна бугаризација, асимилација, дека ќе сме го изгубеле идентитетот и што ли уште не, повторно се потопени. Од друга страна пак, уште еднаш го покажа вистинското лице на Мицкоски и ДПМН и нивната неспособност. Освен хистеријата и блокадите, Мицкоски и ДПМН немаат ништо, буквално ништо направено ниту за државата, ниту за македонскиот идентитет. Мицкоски е единствениот кој не лобирал за резолуцијата во германскиот Бундестаг. Тој не може ништо да издействува позитивно за земјата, за граѓаните, ниту за македонскиот народ. Тој е истиот Мицкоски кој јавно зборува дека е можно да се смени преговарачката рамка, кој вели дека може да издействува подобар договор. Ете колку може. Мицкоски не може да убеди сестрински партии да ја подржат резолуцијата за македонскиот идентитет во германскиот Бундестаг, а не нешто повеќе. Од тука, Мицкоски има ретка шанса да направи нешто добро и корисно за државата и за сите граѓани. Откако прифати уставни измени, Мицкоски треба да одреди тим за да продолжат разговорите и заедно да ја донесеме одлуката за продолжување на европскиот пат. Мицкоски има избор. Дали ќе одбере да не прави ништо како и досега, или сепак ќе направи државнички чекор. Мицкоски е на потек. Ви благодарам. Дали има дополнителни прашања? Доколку не, ви благодарам.